По три одиграни кола во првата женска ракометна лига, новелијата Атлетик од Скопје на врвот со две победи од два одиграни натпревари или максимални четири бодови на своето конто. Новакот во лигата беше слободен во првото коло, а потоа забележа победа над Деспина над Ѓорче Петров 2. Овче Поле од Свети Николе е второ со четири бодови. Од три меча има две победи и еден пораз. Екипата на Овче Поле беше подобра од Стружанка во гости и дома со Шампион, а во првото коло загуби екипата на Ѓорче Петров 2. Деспина со истиот учинок има четири бодови, а по два бодови имаат екипата на Стружанка, Ѓорче Петров 2 и Ехона. Без бодови е екипата на Шампион, која е на дното од табелата. Овче Поле има и најмногу постигнати погодоци, вкупно 104, а тимот од Свети Николе го има и најдобриот стрелец. Анастасија Сентовска има 28 постигнати погодоци на три натпревари, а два се од линијата за 7 метри. А на второто место на листа на најдобри стрелци е Алтина Хасани од екипата на Ехона, која на три мечи има постигнато 27 погодоци, но седум се од линијата за 7 метри. Во следното коло екипата на Овче Поле ќе игра против Ехона на гостински терен. Ѓорче Петров 2 го чека тежок дуел против Деспина, а пак Стружанка ќе игра против фаворитот Атлетик. Во рамки на четвртото коло слободно ќе биде екипата на Шампион.